Выводай замену правильного белья. Что? Умеешь ли ты да сакаш? Овие се твоите нови мама и тато. Каме да родиш? Душата ми се исуши за детенце. Погрешна дупка да не го пикаш. Првото дете мене ќе ми го дајат. Имам царски реза, не сум раѓала, ало? Рада, Рада, немам матка си. Толку се радувам. Тебе си бил Господ. Попрыгай!